Министерството за финансии од буџетот изврши исплата на нова транша во вредност од 424,9 милиони денари или 6,9 милиони евра кон Развојната банка за поддршка на домашните компании од така наречениот унгарски кредит со поволна каматна стапка. Владата ги обезбеди овие средства преку кредитна линија од Унгарската Експорт-Импорт банка со цел поддршка на домашната економија. Поддршката се состои од пласман на средства по поволни услови за компаниите во насока на реализација на приватните инвестиции, со што тие ќе обезбедат сопствен развој и поттикнување на економскиот раст. Средствата се пласираат до крајните корисници преку деловните банки. Каматната стапка е 1,95% годишно, рокот на отплата е 15 години и грејс период до 3 години. Информира Министерството за финансии. Вкупниот буџет за поддршка на домашните компании предвидени во буџетот изнесува 250 милиони евра, а вредноста на инвестицискиот циклус се проценува на околу 300 милиони евра.